Вторлигашот Детонит Плачковица работи на стратегија за развој на клубот на долги стази. Во минатото двата клуба беа посебни во Радовиш. Се гледаше и градско вторлигашко дерби, но пред две сезони се случи фузија на фудбалскиот клуб Детонит и фудбалски клуб Плачковица, пошто настана фудбалскиот клуб Детонит Плачковица, каде поголем процент од клубот е под српската компанија, остатокот е под општината. Минато 51 на 49 беше пред две години беше целиот договорен ангажман во фудбалскиот клуб како спонзорство. Минатата година Детонит доел Радовиш како дел од корпорацијата на Трајал во Србија учествуваше со некад околу 63-64% од вкупното финансирање на клубот, односно во бројки кажано тие ланската година на првиот тим на Детонит Плачковица му пуштија 12 милиони денари, односно 200 000 евра, наспроти 5 милиони денари од општина Радовиш. Зашто ние како фудбалски клуб сме им неизмерно благодарни за самата инвестиција на овој вештачки терен. Значи од 106 000 евра тие уплатија 70 000 евра, додека останатите 36 000 евра ги уплати општина Радовиш. Значи Детонит доел корпорација стои дефинитивно цврсто зад фудбалскиот бренд Детонит Плачковица. Ние сме им неизмерно благодарни, се надеваме дека и во иднина ќе проложи таа соработка, бидејќи началниот договор е да ова соработка да проложи на долги стази и уште долги години во Радовиш да гледаме квалитетен второлигашки, по можност и прволигашки фудбал и секако главниот акцент да го ставиме на развојот на младите категории, на дечињата, што е и основната цел како на општина Радовиш, така и на Детонит и Трајал корпорација, која, како што сами спомнавте, во Република Србија финансира три фудбалски клуба, од кој еден суперлигаш, фудбалскиот клуб Напредок. Со добивањето на теренот со вештачка трева за што веќе информираше телевизија Емнет за ова инвестиција. Детонит Плачковица се стреми кон производ на млади играчи на здрава младена, а добивањето на поддршката од страна на српската компанија е причина плюс кон развој на овој клуб. Освен едно големо благодарност, не знам друго што и може да изразиме, сепак нека продолжи така, ние ќе им враќаме со добри резултати и дефинитивно ќе им вратиме со здрава младина посветена на спортот, посветена на фудбал. Српската компанија цврсто стои позади фудбалскиот клуб од Радовиш, вели Манчевски за Емнет. Да бидеме искрени, првичниот партнерски однос, односно деловен однос меѓу општина Радовиш, Детонит како компанија и фудбалскиот клуб Детонит Плачковица премина во нешто повеќе, во пријателство, во другарство. Значи ние сме секојдневно во контакт со првите луѓе на Детонит како и на Трајал корпорација. И тие дефинитивно цврсто стојат за фудбалскиот клуб Детонит Плачковица и секако дека и самото финансирање евентуално, дај Боже да доколку би биле во македонската суперлига, во првата лига, тие сигурно дека ќе не финансираат уште помасовно, уште со повеќе финански средства. И пак како што спомнав и предходно, значи таа соработка продолжува, ќе трае без разлика на кое ниво ќе игра Детонит Плачковица. И освен едно големо благодарност, јас навистина не знам што друго би кажал на Трајал корпорација и на Детонит Дуел Радовиш. Минатата сезона Детонит Плачковица одигра историска сезона. Немаше пораз на домашен терен, а прими само еден гол. Овој клуб играше историски бараж за прва лига против Вардар, но беше поразен и остана во втората лига.